Блокирани улици и паркирани автобуси, долги преговори, а уште подолги чекања на автобуските постојки. Шест месеци подоцна сликата во главниот град изгледа вака. Откако градските власти им ја исплатија милионската сума и подпишаа договор со ЈСП, приватните превозници со нивните 105 делумно сменети автобуси се вратија на работа. Со врзаа дека ќе имаат модерни и еколошки автобуси и ќе ги обслужуваат граѓаните со јавен превоз. По долгите чекања на автобуските постојки, граѓаните велат се задоволни што приватните автобуси се вратија на улиците, бидејќи сега значително ќе се намали метежот. Разлика да се чувствува кога не бева, мислам, на реон. Сега сум многу задоволна и презадоволна. Сметате дека е по-добро дека ќе се намали гужвата? Да, намалена е гужвата вчера. Вчера лично бев во град, одев со приватен автобус, немаше гужва. Не приметуваме сега, за кратко време не може да приметиме. Нормално дека е по-добро, знам. Се што е повеќе, се е по-добро. Нормално. Покрај автомобилите и меѓуградските автобуси и неколку линии на приватните превозници го користат булеварот кај Изгејт мол, па според граѓаните ова ќе предизвика дополнителен метеж. Мостот Беласица веќе втора недела е затворен и за пешаци и за сообраќај, а експертите со спротиставени мислења. Едни сметаат дека заради безбедноста мостот треба да биде затворен околу една година, додека други веќе апелираат граѓаните да почнат да го користат. Се уште нема официјални информации колку средства од градската каса треба да се одвојат за да се санира мостот и дали градот има пари, откако советниците апелираа на можен банкрот. Градот дециден дека средства има. Проблемите на граѓаните ќе ги решаваат советниците на редовна седница, закажана идната недела.